Работните групи од четирите политички партии ги продолжија разговорите околу потребата од реформа во медиумската сфера. Ова е последно прашање кое останува како отворено од договорот од Пржино, а кое е необходно да се затвори во пресрет на предвремените парламентарни избори закажани за 24 април. Посредникот во преговорите Питер Ван Хојте пред средбата рече дека очекува напредок во разговорите и дека сите партии доставиле амандмани за законот за медиуми. Сите партии доставија нови амандмани и денеска ќе разговараме за тоа. Јас мислам дека е добро што сите се согласија на средбата и што сите достави амандмани. Илија Димовски од ВМРО ДПМН вели дека нивниот став е многу јасен. Не прифаќаат хибридни решенија кои ги нема во ниту една европска држава, но се отворени за разговори околу предлозите на Македонската асоцијација на новинари, на Сдруженијето на новинари и на Македонската медиумска асоцијација. Пред се цениме дека превземањето и имплементацијата на било кој закон што се однесува на медиумите од земја членка на Европската Унија е најдобриот начин како да се чекори напред кон усогласување на нашето право со правото на земјите од Европската Унија. Дополнително, невземањето во предвид на предлозите на Македонската асоциација на медиуми за нас представува недемократска и неевропска практика. Кога носите закон за одредена фела и за одредена работа, вие мора да се консултирате со таа фела. Од СДСМ пак вела дека интервјуто кое го имаше лидерот Зоран Заев синоќа на телевизија Сител е доказ дека реформа на медиумите е необходна. Вчерашниот телевизиски производ, понсо, клевети, навреди, говор на омраза, примитивизам, расизам, уште еднаш ја докажа потребата од реформи во медиумите во Македонија. Не било какви току темелни реформи, само тие се услов за фери демократски избори. Инаку СДСМ на последната средба на работните групи минатата недела ги презентираа нивните предлог измени на законот за медиуми, кои подоцна беа отфрлени од ВМРО ДПМН и од новинарските и медиумските здруженија. Од владеачката партија го нарекоа предлогот цензорски и фрапантно лош, додека од МАН вела дека предлозите доколку се имплементираат, сериозно ќе влошат слободата на изразување во земјава.